Кога ја била Тимошка крајна под Австрија? Това било 1787 година. Тогава ја најшол един австријски путописец, кој ја записал да Зајчар има 132 къщи, домове, а Изворје тоа има 280 дома. Значи, биле најброен в таа околина. Тогава ја почел да се шири Извор и све се расал и расал, да ја 1920 година бил 4120 становника. Меѓутим, да се не за време тие турските нападе, един дјал од становништвото, од граѓаните, од Извор, од селија за Дубле, тоа било 1795 година, утекле за Дубле, така фамилија да се Извор бројчено омалија. Меѓутим, дале напредвал и све напредвал, и све бил испред Зајчар, све до 1840 година. Кога се поравнија со збројот становника, колку имал Зајчар, толку имал Извор. Е, од тогава почија Зајчар као трговачко място, пролазно място, раскрсница, да се повеќават дуќане, почија се развија за занатство и Изворија бија све мањи и мањи. Меѓутим, Изворија оште мањи постара после Други светски рат, многу народ емигра се оцелија в Зајчар, пошто е близо Зајчар било, и све тоа мој комшилак тука околу во Вишњар, која изворчене биле, тие се оцелија в Зајчар, само сме ние два слоња остале, и ден денашен имаме къщи в Извор, и водиме се као велико изворчене и голям изворчене. А све се од това оцелило в Зајчар, што е тука близо. Меѓутим, аз се не може одрече од Извор и нешто да се оцела за живота.